Социјалдемократскиот сојуз на Македонија денес бара од пратениците на ВМРО-ДПМНЕ да ја потпишат резолуцијата за спречување на приемот на мигранти, за да потврдат дека прием на мигранти ќе нема. Во спротивно, се заканија со протести. ВМРО-ДПМНЕ реагира и потсетија дека уште вчера премиерот Христијан Мицковски ги демантираше информациите од страна на странските медиуми. ВМРО-ДПМНЕ сега тоа ќе го објаснува. Дека сите британски медиуми лажат, дека целокупната светска јавност лаже. Еве, ги повикувам ВМРО-ДПМНЕ. Нека излезат и нека кажат. Нека кажат дека сите лажат, односно дали цел свет лаже, само ВМРО-ДПМНЕ не лаже. Молам сите да бидеме единствени. Се работи за иднината на Македонија. Доколку ВМРО-ДПМНЕ не излезе и не ја прифати оваа резолуција, ќе бидеме приморани понатаму да се бориме со сите демократски средства. Еден од нив е да ги повикаме сите граѓани на еден голем народен протест. Заедно, обединети, сплотени, да го блокираме процесот на носење мигранти во Македонија. Социјалдемократскиот сојуз секојдневно пробува да дојде до некакво медиумско внимание преку ширење на лажни вести, шпекулации и невистини. Како расипана плоча или касета која врти во круг, СДС во безидејност, без програма, без идеја, без аргументирана критика, растура пердуви во јавноста. Еве денес, по не знаеме веќе кој пат, како ВМРО-ДПМНЕ, а вчера и претседателот на владата Христијан Мицковски, веќе демантираше дека ќе има мигранти во Македонија. Повторно им кажуваме на СДС: мигранти во Македонија нема да има. Реагира од партијата.